Гласовните промени се исто така важен дел од правописот, особено во начинот на пишување, бидејќи си има тие своја примена, свој одраз во начинот на кој зборуваме, но сега ќе се задржиме на делот што е поврзан со начинот на пишувањето. Едначењето по звучност ќе го споменеме како една покарактеристична и поважна промена која што значително влијава во тој однос. Значи, честопати се слушува да сретнеме примери во практиката каде што гледаме дека се напишани погрешни одделни зборови, а причината е поради неизвршено едначење по звучност, че се знаат кои се правилата, школски е, да речам тоа, пример од дефиницијата се учи уште од првиот циклус на образование, дека кога една до друга ќе се најдат две согласки, се врши едначење по звучност според втората согласка, меѓутоа тука треба да ги знаеме и паровите на согласките, кои се звучни, кои се беззвучни, за да можеме да ги применуваме, но пак реков, тоа е нешто што се учи од најрана возраст, од првиот циклус на образование, се повторува понатаму и во вториот циклус, и во гимназиско образование, така што мислам, едно е тоа што го учиме и како теорија, меѓутоа и она што како јазична култура ние треба да го поседуваме во нашиот стил или начин на пишување. Па така многу често грешките се прават кај деминутивните форми, се среќаваат примери од типот запче, лепче, каде што наместо п среќаваме б. Понатаму примери каде што поврзуваме префикс со збор и тука веќе за почести се грешките во пишувањето и во јазичната практика, ги среќаваме насекаде околу нас, па дури во книги, во весници, во списанија, да не зборуваме за социјалните мрежи, за електронските изданија. Од тука, например, ќе го најдеме напишано во три варијанти. Од празно место тука, значи први не го поврзуваат зборот како една целина, како прилог. А ако го поврза, тогаш почесто се среќава од д, значи д и т едно до друго, отколку она што е точно од тука со две т. Предпладне исто така го поврзуваме префиксот пред со пладне, повторно среќаваме многу често напишано да биде овој збор со д, правилно е да биде со т, со извршено едначење. Примери каде што ги имаме префиксите, поголема е нивната употреба, да речем, кога ги поврзуваме со глаголи, на тој начин образуваме и нови глаголи, секако со нови значења. И тука е проблемот дали ќе направиме едначење по звучност. Ако го направиме, понекогаш се јава потребата од удвојување на согласките, значи дали ќе испуштиме една од согласките или ќе ги запишеме двете. Примери со без, да речеме, безсмислен, безсмртен, безсовесен. Многу често се јавува дилема што ќе запишеме во безсмртен, во безсовесен. Првиот префиксот е без, па го поврзуваме со збор што почнува на с. Совесен ќе го запишеме со две с. Безсмртен ќе го запишеме со едно са. Има некое правило, вака што сум го сретнала во некои учебници, школски, да речем, граматики, каде што правилото вели дека ако зад овие основни зборови што почнуваат на с или за, вториот глас не е самогласка, тогаш треба да удвоиме. Значи, секако ќе направиме првен едначење по звучност, па затоа имаме безсовесен со две с, безсилен со две с, беззабен, безземјен со две з, тука ќе бидат. Но во другите случаи, кога на второто место во тој основен збор не се јавува согласка, тогаш пишуваме само едно с или едно з, па имаме безсмртен, имаме безстрашен, имаме беззвучен или кај согласките. Она што постојано се греши кога имаме сонанти, бидејќи сонантите не се опфатени со онаа група на поделбата на звучни и беззвучни согласки, тука многумина некако го забораваат тоа. Ќе го споменам примерот со зборот мирислив. Че многу често, јас поретки се случаите, не знам дали 2-3 текста ќе сретна можеби во годината или некаде околу нас напишано, да биде овој збор напишан точно со с. Обично сите го пишуваат со з. Ако размислиме барем малку, нема никаква логика, еве логички да размислиме околу пишувањето на овој збор без да следиме некои граматички правила, нема од каде да дојде гласот за во овој збор. Значи именката е мирис, завршува на с, поврзуваме со префиксот лив. Правилото вели дека нема едначење по звучност кога станува збор за сонанти, што значи дека едноставно само го поврзуваме зборот со префиксот и нема никаква потреба да размислуваме или да ја правиме грешката што многумина ја прават. Вакви се два збора, да речем, карактеристични со сонанти мирислив и милослив, но мирислив е така со почеста употреба, затоа и него го споменувам. Ќе се задржам во овој дел само уште на употребата на гласот В.
односно начините или исклучокот што е поврзан со едначењето, затоа што гласот В никогаш не се едначи по звучност. Ќе поврзам со примери што ги знаеме, например, еве кога работиме со студентите, такви примери, вторник овца некако знаат дека се пишува со В, тоа им е влезено во свеста, но ако ја споменете придавката ефтин, веќе тука се јавува забуна дали се пишува со В, дали се пишува со Ф. Исто е правилото. Значи, В не се едначи по звучност во ниту еден збор, што значи дека и придавката ќе биде запишана со В. Ние при изговорот, колку и да сакаме, колку и да се трудиме, не можеме да го изговориме гласот В, значи природно ни доаѓа да кажеме Ф, но тоа е во изговорот. Во правописот си останува употребата на гласот В. Свати, ќе ги споменаме глаголите свати, сваќа, исто така честопати знаат да се сретнат напишани со В. Повторно тука станува збор за нешто друго, сега не го поврзуваме со едначењето по звучност, значи поврзуваме префикса со глаголите што почнуваат на Ф, фати и фаќа, и едноставно тука останува употребата на гласот, значи не подлежи овој тип, овие вакви поврзувања, како што се примерите со глаголот, не влегуваат во групата едначење по звучност или пак она што го споменав со исклучокот што се однесува на гласот В.